помина цела година откако започна продажбата на спортскиот Nissan Z, а овој модел се уште фасцинира. За да ја задоволат љубопитноста на јавноста, јапонците малку си поиграа со неговиот 3-литарски V6 агрегат. За да се види како функционира, некои делови на ова техничко ремек дело се заменети со прозирни, а други хромирани или со нанесено посебна боја. Спарен со мануелен менувач со 6 или автоматски со 9 степени, овој мотор на јапонското купе му дава посебна доза задоволство во возењето. Неговите 400 коњи, кои се пренесуваат на задните тркала, му обезбедуваат максимални 250 км на час и забрзување до првите 100 за 4,5 секунди. Со оглед на се, цената од 40 000 долари воопшто не е висока. За жал, Nissan не го нуди во Европа.